Во периодот од 22 до 31 октомври 2025 година, рудникот Саса во соработка со детската градинка Бамби, Основното училиште Свети Кирил и Методиј и Дневниот центар за лица со посебни потреби во Македонска Каменица, ја реализираше еко-кампањата „Супер добри дела“ наменети за најмладите членови на заедницата. Децата, предводени од своите наставници и асистенти, рециклираа пластични шишиња во вендинг машината во градот, донирана од Фондацијата на рудник Саса. За секое рециклирано шише, тие добиваа поени, а средствата добиени од рециклирањето, кои со одлука на менаџментот на Фондацијата на рудник Саса беа неколкукратно зголемени, ќе му бидат ставени на располагање на Дневниот центар за лица со посебни потреби за набавка на потребните намирници. Објаснуваат од рудник Саса. Како награда, децата добија символичен подарок, еко торба, како и влезници за едукативната театарска претстава со еколошка порака „Марсовски пикник“, која беше изведена во Домот на културата во Македонска Каменица. Со оваа еко-кампања сакавме да покажеме дека секое мало добро дело создава голема промена, како за заедницата, така и за животната средина. Особено сме среќни што преку игра и забава ги вклучивме децата во процесот на учење за рециклирањето и солидарноста, изјави Марија Стојановска, раководител на службата за заштита на животната средина во рудник Саса. Потенцираат од рудникот. Еко-кампањата „Супер добри дела“ е дел од низата општествено одговорни активности што ги реализира рудникот Саса во рамките на својата долгорочна стратегија за заштита на животната средина, одржлив развој и поддршка на локалната заедница.